Почитувани, денес Советот за радиодифузија ја одзема лиценцата на А2 телевизија. Со тоа власта продолжи да ја спроведува својата политика на целосен медиумски мрак во Република Македонија. Веќе општо познато дека нашиот премиер не може да поднесе критика и нема личен политички и демократски капацитет да овозможи слобода на говор и слобода на медиумите. Со последниот потек тој дополнително покажа дека воопшто не ни сака Македонија да биде демократска и слободна земја. Во екот на критиките на сите релевантни меѓународни институции, во чии извештаи Македонија драматично тоне по прашањата на медиумски слободи и правата на слободно изразување, власта на мускули сака да затвори уште еден медиум. Одлуката на СРД ги оправда и потврди забелешките дека власта ги злопотребува државните институции и регулаторните тела и со селективна правда се пресметува со политичките неистомисленици и врши притисок во медиумите. Наместо власта ја отстрани овие негативности, таа уште поагресивно ги применува истите методи во случај го злопотребува СРД и за да затвори А2 телевизија. Господин Никола Груевски, ги затворивте А1, Време, Шпиц, КХРЕ. Собственикот и половина негово семејство ги ставивте во затвор, што е нотирано како политички прогон во извештајот на Стејт Департмент. Што ви сгреши сега А2 телевизија? Зошто постоењето на независни медиуми ви создава мачнина? Што овој пат ви сгрешија пак новинарите на А2 телевизија? Сакаме да му прашаме и на председателот и мнозинството во СРД, дека свесно ја преземаа целата одговорност за спроведувањето на партиските одлуки на ДПМН. Кога тогаш времето на оваа власт ќе помине и тие ќе бидат повикани на одговорност? Благодарам, поведете прашање. Забегана е власта, тотално е забегана власта. Ова лудило на трошење, на глупости, буквално, и во Скопје 2014 проектот, и во овие мостови, и разно-разни приоритети според владата, мислам дека веќе ги доживува крајните граници. Јас само можам единствениот мој коментар за забеганост. Ако тие не може да возможат минимални финансии за нашиот починат великан Тоше Пројевски, тогаш очигледно дека и Никола Груевски и владачкото мнозинство живеат во некој друг виртуелен свет кој што не е наш, не е онекој што ние го живееме во Република Македонија. Вие прашање првото е како коментира опозицијата подошла сега само че синокешното обраќање на Никола на дури мале клетки на приема на неговата партија по воде за гуштините јубилеи и ваши представници на тоа обраќање, во кое тој во еден дел парафразирано повика или побара, да кажам, до изборови, да се поднесе секаква лична и партиска жртва и цена за да се постигне консенсус, за да се реши името, да се влезе во НАТО и ЕУ како стратешка цел. Па Али Ахмети, таквата изјава после 4 години власт на Никола Груевски е или некакво правдање, или е цинизам. После 4 годишто владење, никој дуј нема право на ваква изјава, па ни председателот на Дуи Али Ахмети. Ние чекаме конкретни резултати, ако ги видиме конкретните резултати, ќе ги поздравиме. На ниво на декларативни изјави и заложби, тоа ништо не значи ни за нас, ни за граѓаните на Република Македонија. За вас е политичко купување на преговорот? Па јас мислам да. Второто прашање ми е како го коментирате денешното постигување и така да речам согласност околу декриминализацијата на приоритетата, беше обзнането во владата меѓу го преговорите влади за нас и околу паричните казни и практично тоа не е ново законско решение да се стигне до декриминализација. Па во контекст на денешна моја пресконференција, фактот дека А2 се затвора со асистенција на ВМРО-ДПМНЕ и мнозинството во СРД, и ова е перверзија. Иако принципиално ние подржуваме и подржуваме секаков договор кој ќе ме подобри состојбата на новинарите и другите медиумски работници, сепак остануваме нашиот став дека декриминализацијата на клеветата е само мал дел од корпусот на нерешени прашања, кои што ги загрозуваат овие крупни медиумски неслободи во Република Македонија. И сметаме дека како што е утврдија висината на казните за новинарите, уредниците и другите медиумски работници, сега треба истите веднаш изменен закон за слободен пристап на информации од јавен карактер да се утврдат како казни за сите избрани и именувани функционери, раководители и министри. Само по тој принцип би можело да се воспостави некаков баланс
и мал пробив евентуално во медиумската слобода и слободата на новинарите. И ние ќе инсистираме кој се засаме на овој предлог и понатаму. Па, како е објаснувањето? Јас не знам како објаснувањето, претпоставувам треба да ги прашате ДУИ, но она што можам да го насетам, а тоа е она што сите ние го насетуваме последните 4 години, дека таму перманентно се одвива некој пазар помеѓу ДУИ и ВМРО ДПМНЕ. Многу често, за жал, тој пазар е на штета на граѓаните на Република Македонија. Благодарам.